Татко мој, во името Исусово, со сета душа, ум, срце те молам да им ги отвориш срцата на бугарските владетели, на било што работат, цариници, амбасадори, претседатели, премиери на владата, да се покајат, да им ги отвориш срцата, со срцето да разберат, да ги признаат Македонците, да се покајат што ги затворале Македонците, што не дозволуваат да се пишат како Македонци, што им го забранувале јазикот, песните, денеска ги употребуваат како нивни. Јас те молам да влезе Твојот дух, да не го носат бугарскиот народ во грев, да признаваат дека постојат Македонци. Ти си ни ги дал имињата, ти си не запишал, Он ги даде имињата на сите народи, на Македонците, не запиша во Светото Писмо. Јас те молам за сите граѓани на Бугарија да се ослободат од притисокот и од лагата дека нема Македонци, дека сме ние еден народ. Да, сите сме деца на Небесниот Татко, но ние сме останале Македонци, а тие се пишале и под друго име. Зборот болгар е турски и значи збирштина. Јас те молам уште еднашка да дојдеш, ти да решаваш, ти си судијата, Господе Исусе Христе, ти си учителот, ти знаеш се, ти можеш да направиш чудо, да влезеш во срцата на претседателот на нашата соседна земја, на амбасадорот, на властите, на цариниците, на државната безбедност, да се покајат, да не ги гонат Македонците, да ги признаат Македонците, да ги отвориме границите и да живееме како браќа и пријатели, како христијани. Па нели сте вие православни и Македонците се во најголем број православни? Зошто тогаш не се љубите? А Исус вели: „Ќе ве познаат дека сте мои ученици, ако се љубите меѓу себе.“ Јас, раб Божји, срцем и душом и духој Твоју глаголав молитву во името на Господ Исус Христос: бегај од Македонија, сатано, и не се враќај повеќе. Бегај од Пиринска Македонија, сатано, и не враќај се повеќе. Бегај од целиот македонски полуостров, сатано, и не враќај се повеќе. Ја враќам Македонија во Исусова сопственост, да им припаѓа на Македонците и на сите други кои живеат во неа. Амин до Царството Божјо, засекогаш Исус, насекаде Исус, во секое срце Исус. А вие што мислевте, ќе ги избришете Македонците? Божјото слово не се враќа празно. Тоа што Бог составил, човек да не разделува. Не може да се избрише Македонија. Македонец, дојди во Македонија и помогни ни, зашто тоа е живо слово на Семоќниот Татко, вечната љубов и Господ Исус Христос. Амин.